Почитувани Кавадарчани, идејата за формирање на јавно претпријатие за паркирање, како и воведување на јавен платен паркинг, беше со цел регулирање на сообраќајниот хаос во централното градско подрачје. Градоначалникот Митко Јанчев направи платен паркинг на места на кои нема апсолутно потреба од тоа, односно во најголемиот дел од градот. Овој систем на воведување на платен паркинг во целиот град претставува сериозно оптеретување на семејните буџети на граѓаните. За таа цел ние имаме поинаков концепт. Во нашата изборна програма предвидуваме укинување на платениот паркинг, освен во централното градско подрачје, каде што истото е потребно за регулирање на сообраќајот. Граѓаните што живеат во стамбени згради, пред своите објекти на живеење нема да плаќаат паркинг. Така и беше првичната замисла за формирање на ова јавно претпријатие, да функционира на овој начин. Покрај ова, со цел зголемување на бројот на паркинг места во централното градско подрачје, што претставува проблем, ние ќе поставиме монтажна катна гаража со која ќе се обезбедат дополнителни места за паркирање на возилата. Реализацијата на проект за поставување на монтажна катна гаража ќе придонесе за решавање на овој горлив проблем и ќе ги задоволи потребите на граѓаните за соодветен простор за паркинг во централното градско подрачје.